Рано утрово направивме брифинг со пилотите на хеликоптерите кои полетуваат кон пожарите ширум државата. Кон пожарот на планината Серта во Неготинскиот дел кај селото Калалјево испраќаме 4 хеликоптери и тоа двата наши армиски хеликоптери, едниот наш полициски хеликоптер, а на нив ќе им се придружи и еден црногорски хеликоптер. На територијата на општина Гевгелија, над село Негорци, испраќаме два словенешки хеликоптери, додека на територијата на општина Ново село, на планината Огражден, на самата бугарска граница, испраќаме еден голем турски хеликоптер, како и еден голем српски хеликоптер, кој што носи 5 тона вода. Нешто подоцна ќе полетат и сите ер трактори, 3 на ДЗС, како и 2 турски ер трактори, заедно со хрватскиот Канадер, кон планината Серта, и тоа на територијата на општина Штип, позади селото Драгоево. Ќе се обидеме денес да воспоставиме контрола врз големиот пожар кој што повеќе денови гори на планината Серта. На сите места каде што ќе действуваат воздухопловите, на земја имаме противпожарни единици, на кои што во овој момент и се приклучуваат 100 војници од армијата, како и 30 припадници на полицијата. Во 8:30 часот на аеродромот Петровец ќе слета авионот Херкулес од Романија, кој што носи така наречени водни бомби од повеќе од 5 тона. Заедно со него ќе слета уште еден авион кој што му служи како логистика. Дополнително ќе бидете информирани за сите нови информации, но проблемот не се само овие пожари кои што ги набројав. На територијата на државата имаме уште неколку сериозни опасни пожари кои што најверојатно ќе бараат воздушна поддршка. Тоа се пожарите на територијата на општина Чашка, општина Долнини, Студеничани, Зелениково, негде под врвот на Солунско глава исто така имаме пожар, како и пожарот кој што е активен веднаш до Радовиш, но за кој што сум оптимист дека ќе воспоставиме контрола. Со повеќе информации во следна прилика.